Страотни податоци. За 5 години речиси 1,5 милион интелектуалци, односно високообразован кадар, ги напуштиле државите од регионот. Истражувањето е направено на шест држави од таканаречен Западен Балкан, меѓу кои и Македонија. Во истражувањето поставено неколку истражувачки прашања, од кои две се главни. Оние кои што се имплицитни и експлицитни фактори. Експлицитните фактори говорат дека на терен се материјално-егзистенцијалните услови, но ние дојдовме до некои резултати кои што укажуваат на ревизија на таа теза дека сепак покрај тие фактори доминираат и социјално-етичките, психолошките фактори и детерминанти кои што ја обликува таа статистичка слика во регионот. Дел од иселените во странство заминале со фамилиите, но добар дел од нив децата ги оставиле овде, што е дополнителен проблем. Полярни ефекта, единиот ефект е децата многу брзо сякаш стават возрасни, многу брзо сякаш социјално созреваат. Кај овие деца се јавуваат два проблеми. Прво, тие предвреме созреваат и ја прифаќаат одговорноста за помалите од себе, а второ, се затвораат во себе и се изолираат. Е, таа осаменост мора на време да се препознае и да се третира. Да бъде осъзната най-напред от родителите, които оставят децата, второ от близките, които се грижат, за да може да се намерят човешки начини да се помогне на децата да излезнат от тази криза. Кога во прашање е иселувањето во општините од Источна Македонија, состојбата е најалармантна на крајниот исток. Берово е една од општините кај што имаме масовно иселување на младите. Една од причините за иселувањето на младите е малата невработеност, ниската минимална плата, малите услови за напредок на еден млад човек во општина како што е Берово, недоволните услови за образование, пошто знаете Берово, младите кога треба да се пишаат во средно училиште, немаат простор да бираат дали би сакале да одат на стручно или гимназиско образование. Тие едноставно се ограничени во сите нивни делувања во понатамошниот живот како млади луѓе. Колку луѓе засекогаш заминале од просторите на Брегалничкиот регион, точни податоци нема, но се претпоставува дека нивната бројка е над 30.000 трајно иселени, или колку еден цел град со големина на Кочани.